Go, вака е насловен новиот сингл на реге бендот Conquering Lion, за кој подготвуваат и видеозапис. Спотот за новата песна решија да го снимаат на Попова Шапка. Велат, овој зимски туристички центар изобилува со природни убавини, па се одлучиле преку спотот да ги промовираат. Делови од видеозаписот се снимаа на скијачките терени, како и пешачките патеки. Тие напорно работеа два дена на подготвувањето на видеозаписот, кој ќе биде промовиран околу месец април, додека пак новиот албум се очекува да излезе во мај. Оваа песна и спот ќе бидат првите дела кои ќе го најават новиот албум. Момците од бендот, како и секогаш, максимално расположени, насмеани, полни со енергија и елан. Сите песни кои ќе се најдат на новиот албум, 10 на број, се нивни авторски. Тие најавуваат изненадување за нивните фанови, односно производ кој е подготвен во соработка со јамајкански изведувач. Бендот постои уште од 2007 година. Досега бројот на фанови расте на локално ниво, но и пошироко во регионот. Нивната музика е прифатена од голема публика, а и нивните настапи се масовно посетувани. Значи, се работа на првиот видеозапис од новиот албум. Песната е наречена Go, или Идемо у превод. Дојдовме идеја да снимамо на планина, со тоа што да го представимо нашата природа овдека од Тетовскиот крај пред све и прекрасната Шапка, ама негде у февруар ни беше главната идеја да се деси све ова и немаше снег. Немаше ни, онака беше све стопено и као ајде ќе се откажевме за малце од идејата, ама еве дојде денот, се позлати времево, падна снегче, се собра народ, ја истеравме идејата, еве втор ден како снимамо, планирамо да представимо, како што кажав, делови од нашиот концерт и комбинирани моменти од скијање, нели, низ и бордање, низ ски центарот и на некои офроуд стази. Горе-доле, албумот треба да излезе у мај. Ова ќе биде првиот сингл што ќе го најави. А после тоа имам уште едно изненадување кое треба да го завршиме исто многу скоро. Се работа за соработка со еден јамајкански артист и најверојатно и за тоа ќе има уште еден видеозапис наскоро, одма после овој. Кој све работи, кажи ми го тимот на Тимот, значи Јовица Рафаеловски е на камера, Перо Саржовски исто на камера со дрон. Моментално монтажа ќе изработува Иван Петровски, а аранжманот, нормално, и музиката е све на Conquering Lion. Кажи ми, планирате ли понатаму да и за останатите песни или неколку само од Па како што кажав, значи два спота ќе има минимум од новиов албум и би требало, значи, едниот, овој да го лансирамо негде април би требало да биде готов, така да следниот би бил негде у лето. Значи, дали јуни, дали јули. Ама најверојатно прво ќе биде издаден албумот, па спотот. Е, сега све зависи, нели, од издавачот, може да касни целата таа изработка, нели, процесот на принтање на целиот албум. Може да трае подолго, па да треба да го избациме вториот спот, па после албумот, така да остануваме уште, прашањето не е скроз одговорено, така да ќе видиме времето како ќе покаже. Колку песни имате на овој На новиот албум ќе има 10 песни, нели. Значи, сите се авторски ваши? Сите се авторски наши. Изработени у периодот 2013, не, 2014, 2015. Само тоа што 2013 Revelation беше. Беше четврти студиски по ред, па ги бркам годините. Кажи ми колку време се задржувате овде на Попова Шапка, колку време е потребно вака за да се изработи еден Па еве, ова е втор ден, значи, како го снимаме видеозаписот. Првиот ден, нормално, од 7 наутро до 7 навечер се снимаше. Потребни се реално 4 дена се потребни, ама ние успеавме све тоа да го скоцкамо у два. Orders and orders they put up to forbid the light. I stand